Во училиштата што туку заврши учебната сезона, а на градскиот базен и официјално започна летната сезона. Штипјани во престојните врели летни горештини, спас ќе бараат во медитеранските услови на градскиот базен, кој нуди разноврсни содржини и пријатен престој во текот на целиот летен период. Како и секоја година, Сити Пул, односно градскиот базен и Вене Кул Доел, заедно со Пливачкиот спортски клуб Челични и оваа година со Топ активности. Морам да ги спомнам дека билетите се со исти цени како и претходната година, значи влез 70 денари, месечна карта 1000 денари, сезонска карта за цела, од 10, нели, до 16:30, 1500 денари, и за оној рекреативен дел на градскиот базен, предпладне и попладне, 2500 денари за цела сезона. Пливачкиот дел исто ќе биде застапен со четири категории, значи непливачи, предпладне и попладневна група. Имаме и полупливачки и пливачки дел. Знаеме дека нашиот клуб се, еве, се започнати подготовките за далечинските турнири, односно купови кои ќе бидат организирани во склоп на Пливачка федерација на Македонија. И имаме и дел на Аква Джим, односно најмалите, значи дечиња 3-4 години, и тоа ќе биде застапено преку редовни тренинзи и облука за совладување на елементарните услови, еве, во водени, да ги кажеме. Ќе бидат повторно вклопени дечињата од дневниот центар преку активности, нели, за адаптација на услови на вода. Тоа се редовни содржини кои што, еве, ќе провејуваат и оваа година и се надевам дека, нели, на добар одзив веќе од понеделник официјално започнуваме со главните активности на градскиот базен. Значи, водата е секој пат на високо ниво, значи, концесионерот главно фокусот го дава да секој посетител ужива во благодетите на градскиот базен преку, еве, разните и лежалки, да ги речеме, разните игровни форми, флипери, забави во секој случај. Меѓутоа, од аспект на, еве, Центар за јавно здравје, значи, редовно ги врши анализите на водата и мојата констатација е дека водата е на многу високо ниво. Се надеваме дека ќе успееме да донесеме барем Челични и уште два клуба од Македонија, да направиме чисто едно импровизирано мини турнирче или куп во пливање. Секако дека, еве, ќе бидете информирани тука и ќе бидат и редовните спонзори кои што се, еве, проткријуваат во Пливачкиот спортски клуб. Така да, еве, да оставиме малку време да започнеме со сезоната, а ќе имате благовремени информации. Секој штипјанец посакува долгото топло лето да биде и успешно искористено. Една од таквите можности со своите услови ги нуди и градскиот базен, кој со текот на годините е пријатно катче за одмор, за разонада, за престој и секако за рекреација.